не враќаме никого, за разлика од други земји, третираме и не се плашиме од тоа да третираме. Меѓутоа, дека се мешаат, се мешаат. Да. Условите се тие. Сега сме подобрени во однос на она кое што го видела Айлин од тогаш, меѓутоа, фали затоа што сме сѐ уште единствен центар каде што доаѓаат од цела Македонија да се лечат и нема капацитет до толку за да одговори соодветно во однос на оние лични, сега да не се мешам, да имам време, да вакво, па ако ми дојде повраќање, да имам како, него некогаш и ред се чека и тоа создава малце нелагодност кај пациентите. Една е перцепцијата на пациент од Скопје, една е перцепцијата на пациент кој што доаѓа од провинција, кој што треба да патува за тоа лекување уште неколку сати, па неколку сати да се врати. Да. Така да тие аспекти се секогаш различни од зависност од пациент до пациент, од поддршката, како што кажа, едно е поддршка дома и момент, ајде се бориме, а друго е кукаме и сите создаваме една кукачка атмосфера во која што на пациентот му е дупло полошо од тоа што е болен. Јас зошто викам, пациентот е похрабар од дома. Мислам дека он ги теши сите што се дома.